Од денеска започнуваат петровденските пости кои траат до 12 јули, односно до празникот Петровден. Овие пости уште се нарекуваат пост на Педесетница или апостолски пост. Може да траат од една седмица и еден ден до шест седмици. Времетраењето на овие пости зависи од тоа во кој период ќе биде големиот христијански празник Велигден, односно тие започнуваат една недела по Педесетница. Годинава за Петровден се пости само две недели. Постите, за разлика од велигденските, се многу полесни. Од денес започнуваат апостолските пости, кои што самото име кажува дека се восстановени во чест на апостолите. И како такви, нивното времетраење зависи од тоа како ќе се падне најголемиот христијански празник Воскресение Христово и Велигден. Оваа година нивното времетраење е само 11 денови. Овие пости не спаѓаат во онаа категорија на тешки пости, според типикот пропишан од Православната црква се постат на следниот начин, значи понеделник, вторник и четврток е дозволена употреба на масло, среда и петок е строг пост без вода, додека на празниците, сабота и недела, саботите и неделите е благословена употреба и на риба. Од црквата во Кочани советуваат пред христијаните да одлучат да постат, најпрво да се исповедаат. Кога христијаните постат, тоа значи дека треба да се откажат од секакви задоволства, од посета на места каде може да се згреши со мисла, збор или дело. Сите оние верници кои што, нели, веќе сакат да постат, го знаат типикот и пишаното правило. Објавуваме по социјалните мрежи една вид на табела за секој ден посебно. Па така сите оние кои што сакат да постат, најдобро е пред се да се консултираат, нели, со свештените лица, со духовниците. И, нели, доколку има потреба поради некои оправдани причини, постот може да биде ублажен. Поради, како што кажав, краткото времетраење на овие пости, многумина зафатија да постат, но ја користам приликата да ги потсетам дека пред да пристапат да се причестат, треба да бидат исповедани, да имаат благослов од својот духовник, па тек дури тогаш, нели, да пристапат и да се соединат со телото и со крвта Христови. Востановувањето на Петровденскиот пост се однесува до првите времиња на Православната црква. За црковното востановување на овој пост се споменува во апостолските правила: „После Педесетница празнувајте една седмица, а потоа постете.“ Зашто справедливоста бара и да се радуваме по примањето на даровите од Бога.